Но денес дури не зачудува за жал и дете да се најде, да се види дете со хиперинсулинемија, со оваа почетна состојба. Како ќе познаат родителите, одма еден практичен совет, се појавува затемнување на кожата, или овде позади на вратот, кај дечињата, на задната страна од вратот, или под пазувите, доаѓа до појава на едно затемнување на кожата, медицински наречено акантозис нигранс, и тоа не е пребојување од сонцето или од нечистотија, како што луѓе може да се посомневаат, тоа е јасно пребојување заради тоа што телото реагира на вишокот инсулин. И кај децата, бидејќи кожата е полесна, понежна, тоа попрво се гледа. Затоа да почнеме од детска возраст. Ако е таму главниот виновник е покачената телесна тежина, нашите дечиња се жртви на начинот на живот. Жртви на индустријата за игри, за мобилни телефони, за YouTube, за социјални мрежи. Современиот начин на живот со еден збор, сето тоа е заразно, заразно во таа смисла се разбираме. Сето тоа ствара голема зависност. Дечињата почнуваат да комуницираат меѓу себе не вака директно, туку преку технологијата. Ниту едно дете поединечно не е виновно за тоа, тоа е еден бран кој што ги зафаќа сите нив и ние како родители во војна сме. Да, во трка со времето и сме и со обврски, секогаш се оставаат децата, разбирливо за жал, но мораме да го нагласиме тој момент, кажавте од каде почнува за жал, почнува од тука и тука е битно да се види. Оти покачената телесна тежина и кај возрасен човек не е наивна работа, а кај дете па ич. Така. Значи, не е дека кај дете е симпатично, дека е буцкасто, дека е сето се во ред, нели окей. Кој ќе порасне, кој како ќе расне, ќе слабе, кој ќе порасне, ќе ослабе, ќе се извиши, меѓутоа за жал не е така. Јас го кажувам ова со целосна разбирање и емпатија за родителите, со нула осудување. Значи со нула осудување, со 100% емпатија и разбирање. Зошто? Оти целокупната средина придонесува за тоа, а потоа со децата станува многу тешко излегувањето на крај. Станува плачење, убедување, интензивни настани од дете кога ќе се навлече веќе на тие некои работи, дали е храна, дали е телефони, дали се такви работи, не е лесно. Меѓутоа таму почнува приказната.